Во изминатите 24 часа, Институтот за јавно здравје бележи 10 новозаболени пациенти од ковид-19, додека пак еден од нив е од Велес. Заклучно со ова, вкупната бројка на ковид диагностицирани случаи во Велес е 108. Бројот на активни случаи е 48, додека пак ковид-19 во нашиот град резултираше со пет смртни случаи. Министерот за здравство, доктор Венко Филипче, на денешната пресконференција објасни дека епидемијата е под контрола и трендот на оздравени пациенти се движи во нагорна линија. Од вкупните досегашни информации заклучуваме дека велешани се дисциплинирани, најголемиот дел од населението носат заштитни маски и го почитуваат полицискиот час. Во текот на изминатото деноноќие, на ниво на секторот за внатрешни работи Велес, нема регистрирани лица кои што не ја почитувале забраната за движење за време на полицискиот час. Во овој период нема нови регистрирани лица со решение за изолација и со изјава за самоизолација. Вкупно со решение за изолација има 157 лица, од кои 152 во Велес, пет во Неготино, а со изјава за самоизолација има вкупно 43 лица, од кои 27 во Велес, девет во Кавадарци и седум во Неготино. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што сите ги почитувале овие мерки.